За злорадоста. Немој да се радуваш кога непријателот твој ќе падне и срцето твое да не се весели кога тој ќе се сопне. Книга Соломонови изреки, 24-та глава, 17-ти стих. Овој библиски повик не учи на длабока духовна зрелост и чистота на срцето. Да не се радуваме на падот на другиот, дури и кога тој ни е непријател, значи да ја победиме омразата во себе. Злобата го помрачува човекот, додека милоста го просветлува. Наместо радост поради туѓата несреќа, повикани сме кон сочувство и молитва. Така покажуваме дека не сме водени од одмазда, туку од љубов. Вистинската победа не е кога другиот паѓа, туку кога ние остануваме исправени во добродетелта и го чуваме срцето чисто пред Бога. Немој да се радуваш кога непријателот твој ќе падне и срцето твое да не се весели кога тој ќе се сопне. Книга Соломонови изреки, 24-та глава, 17-ти стих.